Следува разговор со директорот на Национален конзерваторски центар. И кога го прашавме со Адријана како е неговото презиме за да го најавиме, тој ни нагласи дека е Јордановски без В. Вика на прилепчанец, не можеш да му ставиш В, затоа што тоа е дел од национално културно наследство. А директорот сигурно знаеше дека Димитрина ти си од Прилеп и затоа токму тоа го кажа. Така и се договоривме, јас сигурно нема да утнам со најавата, па ви го представувам Александар Јордановски. Добре ни дојдовте. Добре ни дојдовте. Добре ве најдов. Кажете ми, што значи да се биде начело на Национален конзерваторски центар во моментов? Па, во моментов, обично е чест, но во моментов е предизвик да се биде директор на оваа установа, особено затоа што јас тука ја имам и почнато кариерата пред 22-3 години. Мојата кариера понатаму продолжува во управата за заштита на културното наследство, па во Министерството за култура, сега и туризам и сега повторно, нели, доаѓам каде што започнав. Зошто е предизвик? Затоа што кадарот што работи во оваа установа, прво е комплексна е работата, не е еднолична, вклучува многу професии, археолози, историчари на уметност, чисти историчари, сликари од повеќе видови, мислам на вајари, дрво и пластика, конзерватори на зидно сликарство, хемиска лабораторија имаме, значи повеќе професии вклучува, да речам, центаров и ниту една работна задача не е со една професија. Секогаш се вклучени барем 2-3 професии во процесите, но предизвик е затоа што глобализацијата си го направи своето. Социјалните мрежи, интернетот наметна нови професии, така што овие професии што барат повеќе трпение, значи овде ја викам се брза полека. Овде бара повеќе трпение и поголема посветеност, значи овде имаме комбинација на наука и на практика. Да го објаснам тоа попластично, имате еден објект стар, например, 500-600 години, вие морате да имате научен пристап, но крената цел е да добие нов лик, односно нова свежина во старо руво. Така, да се искажам попластично. Може да се издвои кои се најголеми предизвици во заштитата на културното наследство? Најголемиот предизвик е, повторно ти кажам, кадарот. Ние трагаме по кадар. Едно е да имате сликар што ќе наслика икона нова, а друго е да најдете сликар што ќе застане пред парче дрво на кое е насликана икона. Таа може да биде од 100 години до 900 години стара и вие треба да ја вратите свежината всушност на иконата. Во вековите, не во годините, кај нас во векови се брои времето во нашиот центар, низ вековите поминувале, да речем, тие парчиња дрво многу сликари, па имаме еден слој, па уште еден слој, па имаме и трослојни, да речем, икони, па дури и фрески, така што предизвикот е научно-истражувачки, би рекол, но ни една работа, ни еден ден не е ист. Низ какви филтри треба да помине тој кадар, за да вие бидете сигурни дека они се подготвени за таа задача? Самиот процес на работа, кажува. Не постои во Македонија посебно училиште за таа работа. Зборувам, освен археолозите, историчарите на уметност што се, да речем, полуподготвени, да речем, за работа, но работата е поврзана пак со легислатива, со законот за заштита на културно наследство. Значи немате простор за импровизација тука. Апсолутно. Немате простор за импровизација и еден млад човек кога ќе влезе во нашата установа поминува минимум 5-6 години, па да речеме дека можеме на иста маса да седиме. А колку, директоре, е разбудена националната свест кај граѓаните за значењето на центарот? Порано била повеќе, како поминуваат годините, политиката си го прави своето, медиумите исто имаат влијание, реков социјалните мрежи,
глобализацијата, новите професии си го прават своето. Младите луѓе одат побрза и полесна заработка, а овде реков бара трпение. Мислам се повторувам, но тоа е суштината на проблемот во оваа професија, не само во оваа установа. Значи повеќе установи се. Постојат ли локалитети и објекти кои се во ризик во моментот и кои што бараат брза интервенција? Еве, например, сите сили да се насочат таму. Па постојано временските услови, климатските влијаат, нели, еве ако зборуваме за археолошки локалитет, ние го откопуваме, така го истражуваме, но цената на чинење на откопување на еден локалитет е една, а самата негова заштита е 3 до 5 пати повеќе. Повеќе. Така што треба да се внимава што се откопува или објект да е, што се истражува, затоа што преземањето на тие научно-истражувачки работи на крај треба да имаат финален производ. Финалниот производ е конзервирана, односно реставрирана икона, фреска или ѕидно сликарство кај исламските споменици. Не правиме разлика, нели, установата на конфесија, селска градска архитектура. Ние одиме по значење, по вредност и по степен на оштетување. А кога сме кај таа тема, дали Македонија вложува во заштитата на културното наследство и доколку вложува, дали е доволно тоа? Средства има, не се проблемот средствата, и пак повторно ќе се вратам, пак е кадарот. Неодамна имав разговор со деканката нова на Ликовна академија и понудив на студентите да дојдат на пракса, да волонтираат, да помагаат, да се вклучат во процесите, да видиме дали ќе ги бива за оваа работа, но интересот е слаб, искрено кажам. Штета. За сега, сега ќе видиме, ќе најдеме нови форми, нели? Ние не се предаваме, но веројатно ова, како ја викаат, Z генерација бара нов пристап кон нив за да се привлече. На пристапот кон младиот човек пред 20 години не е како и сега. Треба да се бараат нови форми, може нови некако форми на преку пристап да се Инстаграм и ТикТок да се треба да се допре до нивната психа, да почувствува дека ова е важно и дека е важно за државата, затоа што во секоја држава ова професија е благородна, го штити националниот идентитет, културната слоевитост и така натаму. Постоењето го заштитува всушност на секој народ. Директоре, јас да предложам, гледате какви прекрасни гости имаме. Оркестар, фолклор, музички уметници. Да се одмориме со една убава македонска народна песна. Може, а потоа ќе продолжиме со разговорот. Вие, драги гледачи, останете со Везелка. На вистина ова музичка numera заслужи голем аплауз. Сите беа прекрасни и добро не расположија, а ние го продолжуваме нашиот разговор со директорот Александар. Директоре, се најавува и отворање на спомен куќата посветена на Разловечкото востание во селото Разловци. Да ни кажете повеќе за тоа, да не запознаете јавноста да дознае за тоа. Значи, годинава е еден голем јубилеј по повод Разловечкото востание. Се навршуваат 150 години. Се планира големо државно одбележување по повод тој настан. Централниот настан ќе се одржи нормално во селото Разловци. Тука Националниот конзерваторски центар има главната улога, затоа што на 100 годишнината од Разловечкото востание е удрен камен темелникот на спомен домот на Разловечкото востание. На 105 годишнината, 1981 година, е пуштен во употреба спомен домот. Интересно е да се напомене дека генералот Михајло Апостолски на отварањето држи говор. Автор на проектот е професорот, сега веќе починат, Ѓорѓи Константинов.
Истата година, 81 кога е пуштен во употреба спомен домот, има добиено награда за архитектура на весникот Борба во тогашната Југословенска федерација и тоа е награда доста престижна за тоа време. Спомен домот беше во доста руинирана состојба. Подолго време центарот се обидува да го возобнови. Првичните обиди се 2013 година, кога по барање на владата се поведува постапка да биде прогласен за културно наследство. Тој процес завршува некаде после 10 години. Пред 7-8 години е поставен превентивен покрив, затоа што ќе прокицнеше целосно објектот, но сега се во завршни фази сите, да речем, процеси за спомен домот да го добие вистинскиот лик. Што е интересно, да речем, за Разловечкото востание, тоа е прво востание, прво оружен отпор на македонскиот народ во рамките на Османлиската империја. И интересно е што дедо и зет всушност го креваат востанието. Тоа е Димитар Поп Георгиев Беровски и неговиот дедо, односно по сопруга, по жена, Попот Стојан. Уште поинтересно е што за денешно време може би незамисливо што тие ги вложуваат собствените средства, личен буџет вложуваат за да го кренат востанието. Димитар Поп Георгиев Беровски го продава целиот имот негов, недвижен. Неговиот дедо по жена околу половина и го креваат во востанието. Значи, тогаш немаме држава, имаме голема неизвестност. Жилбата веројатно за слобода била преголема и тие всушност ризикуваат се, не само својот живот, туку и својот имот го ризикуваат и влегуваат во една неизвестна битка. И затоа ние треба да бидеме благодарни. Токму на таквите храбри луѓе ние денес сме и слободни и го работиме во што го работиме во државата. Имаме исто тука црквата е Свети Константин Елена, мислам дека беше црквата. И тикторски записи има на фреско живописани се, да речем, титорите, меѓу кои Попот Стојан. Интересно е, 1850 е црквата, 859 е фреско живописана и непосредно пред востанието фреската на Поп Стојан е премачкана со пепел и со вар, затоа што не знаеле дали ќе успее востанието, а ликот се познава на Поп Стојан, па при евентуално губење да не го препознаат. Тогаш немало фотографии, но турците, тогаш осмалите, би го препознале по фреската. И што е интересно, варот и пепелта се тргнати точно на 100 годишнината од востанието. Колку интересно. А вие исто така го работите и конакот во Лешок? Па годинава центарот се вклучен во повеќе крупни проекти. Стариот конак од Кирил Печиновиќ, што е изграден 1816 или 18 беше, значи самиот почеток на 19 век и тој е оригиналниот сепак возобновен од некогаш, значи почетокот на 19 век Кирил Печиновиќ го возобновува, но и претходно има конак, но денешниот изглед е од него. Значи голема е честа да возобновиш објект од само таква историска личност, што влијае вас. Макотрпна работа. Па и макотрпна, посветена работа. Посветени сме и на обнова на првото училиште, каде што содржал официјален час на македонски јазик. Тоа е на 23 септември 1943 година. Тоа е во селото Подвис, Кичевско. Имаме изработено проект. Во годинава за еден месец ќе направиме и геомеханички испитувања, за да бидеме сигурни на какво тло го возобновуваме објектот, така што
Разловечко востание, првото училиште на македонски јазик, конакот на Кирил Печиновиќ, значи тоа се крупни задачи. Браво, секоја ви честа. Гледачите ќе бидат информирани преку социјалните мрежи или кога планирате да биде отворен спомен домо за да го посетат? 19 мај е отворањето. 19 мај, 19 мај е отворањето на спомен домот на Разловечкото востание. Да. Секој ден е отворена спомен куќата или ќе има одредено? Нашата задача е да го возобновиме. Ние не управуваме со објектите. Ние сме вака за гледачите, затоа што поширока јавност ја гледа емисијава. Всушност ние сме проектантско биро и изведувачко за културно наследство. Тоа е всушност задачата, а инаку ќе го стопанисува Центарот за култура Никола Јонков Вапцаров од Делчево. Значи тоа ќе биде нивен објект и како ќе го веројатно ќе биде односно нивна поддружница. Таму ќе има и музејска поставка, за поставката е задолжен Центарот од Делчево. Значи ние ќе го направиме и ќе го предадеме во употреба. Секоја ви чест. Кои се плановите во иднината на Националниот центар? Плановите за воиднина се редовно следење на културното наследство и препознавање на оно што е во најголема опасност, значи се прави проценка и се интервенира. За следната година планираме обнова и на сад кулата во Тетово. Во моментов таа не постои. Постоела до 1933 година. Во комуникација сме со турски организации кои имаат желба да помогнат да се возобнови. Како центар ние не знаеме каде е лоцирана до 2005 до 2006 година. Се направи археолошки истражувања и ја лоциравме спроти сад џамијата во Тетово. За 2 недели до 3 треба да излеземе на терен да ги докопаме, да речем, темелите на сад кулата, да видиме до каде сме, за да имаме веќе готов проект, но проектот е постар малку, па да се ревидира. Треба па да влеземе во обнова, затоа што во Македонија секој град имал сад кула и тоа е статусен символ всушност на секој град. Особено квартот каде што се наоѓала сад кулата има повисок статус, да речеме, од останатите квартови. Тоа се плановите што ги спомнав и претходно со колешката ваша. И најмногу ќе се фокусирам на обнова всушност на лабораториите кои се наоѓаат во самиот центар, каде што се конзервираат и реставрираат иконите. Делови од фрески, црковен мобилијар, значи лабораториите се, зградата е од веќе 50 на години и се бара една посериозна интервенција. Директоре, ви благодарам на разговорот. Вас очигледно ви чека многу работа оваа година, а нас тука не чека многу музика што ни е оставена како културно наследство, па редно е да ја оживееме и да слушнеме уште некоја песна. Ви благодариме. Ви благодарам.